Ајде денес да бидеме подобри од вчера. Ајде утре да бидеме почовечни од денес. Потребна ни е само добра волја и желба. Со почитување на другиот ќе ја добиеме и неговата почит. Ако знаеме да се радуваме на туѓата радост и ако знаеме да тагуваме со тој што тагува, тогаш сме на добар пат да си ги вратиме вредностите. Да се обидеме барем да си спомнеме на свештеномачениците, за да го земеме урнекот од нив за љубовта кон Христа, но и за љубовта кон човекот. Така ќе бидеме подобри и кон луѓето, но и кон самите себе, и ќе си ја вратиме среќата која сме ја имале некогаш. Кога сме веќе кај среќата, би сакал да споделам со вас една голема мудрост од познатиот Бернар Шо, во која тој вели: „Немаме право да уживаме во среќата ако не ја делиме со другите, ниту во богатството ако не го произведуваме и за другите.“ Во тој контекст имаме нешто заедничко кое меѓусебно треба да го споделуваме, а тоа е љубовта, почитта и грижата за својот град. Струмица е нашето заедничко богатство, кое треба заеднички да го чуваме, негуваме и надградуваме. Струмица е нашето наследство и аманет од предците, но и наш завет и оставштина за идните генерации струмичани. Затоа сите до еден мора да се грижиме за овој наш град, за да биде подобар, поубав, помирен, почист и понапреден. Само така ќе оставиме свој белег во нашето и неговото постоење. Какви сме ние, таква ќе ни биде и Струмица. Овој град го заслужува најдоброто.